61% граѓани би одговориле позитивно на референдум. Како министер за европски прашања, сметате ли дека ова е добра и стабилна поддршка за членство во ЕУ? Секако дека станува збор за една константа со благ тренд на зголемување на поддршката. Според нас тоа се должи на сериозните заложби и заинтересираноста на влада процесот прво на реформите да се тера напред. Како што гледате, веќе фаќаме сериозно чекор со спроведување на реформската агенда, веќе делови од планот за раст ни се става во располагање, станавме член на СЕПА, има сериозни разговори и напори да се најде исто така решение и за уставните измени, така да мислам дека ова заедно со очекувањата на граѓаните е таа комбинација која што се покажува како зголемување на поддршката и би требало во иднина уште повеќе да се појача. Последниот пат која правевме на крајот од минатава година, бројката е 62 кај нас. И истата бројка се повторува и лани, 62. После континуиран пад изминатите претходни 8 години. Значи, од 80 проценти, еве да речем, 2014, постојано паѓа до пред 2023 година, каде што се стабилизира на 62 и сега се повторува 62. Значи, има некако, нели, стопирање на падот на разочарувањето кон Европската Унија и покрај сите горки искуства што ги преживуваме како држава и како општество. Сега, факторите тука се многу, се разбира. Јас, покрај тоа што непредвидлив геополитичкиот контекст, со што граѓаните гледаат да се приклонат кон некој кој што би ги заштитил, а тоа секако дека е посилна унија која што е во најблиското нивно соседство. Да, изминатите неколку години ова е бројката на која што се стабилизиравме. Мислам дека низ множеството анкети на колегата Трошановски и на Балканскиот барометар, бројката на ова клучно прашање, и многу ми е драго што почнавте со него, значи, доколку утре има референдум, како би гласале, е стабилно. Значи, таа е сѐ уште некаде 60 до 65 проценти. При тоа тука ги немате бројките на оние кои што велат не знам. Значи, тука, значи, ние имаме една група на луѓе кои што сѐ уште се чувствуваат неопределени, тие се луѓе кои што честопати чиј одговор можеби ќе варира. Меѓутоа, онаа бројка што мене ме загрижува е стандардната бројка на граѓани кои што на прашањето дали верувате дека во кој период или дали воопшто државата ќе стане членка на ЕУ, ние тука имаме една голема бројка од 30-тина проценти, која што е подоцна потврдена кај вас, меѓутоа тоа е бројка која што со години исто така Балканскиот барометар ја вади. И во таа бројка ние стоиме некаде највисоко во целиот регион.